Pa jas во мојата полувековна соберачка активност и проучување на фолклорот, дојдов до сознание дека фолклорот е живот, дека целокупниот живот на луѓето, всушност, од најстарите времена до денеска, се сублимира во фолклорот, во поговорката, во песната, во приказната, во анекдотата, во вицот и во новите форми што еве сега се раѓат, бидејќи фолклорот е едно непресушно богатство кое се репродуцира преку духот на народот. За жал, не се посветува доволно внимание на фолклорот, и ако нема некои ентузијасти кои што еве од љубов го собират, да речеме, го зачуваат тоа народно богатство, тогаш ќе остане несоберено. Не тоа од сега, тоа е било уште од крај час. Моите големи предходници, Цепенков, Миладиновци, Шапкарев и други, исто така имале проблеми со печатенето, со издавањето на своите дела. Меѓутоа, сепак, верувам дека, еве, покрај вакви заложби на вас, млади луѓе, еве, медиумите, Белги ќе продре до тие што треба да чути, да видат дека нашето духовно богатство, нашето материјално богатство, нашето општо богатство треба да се сочува, да се обзнани и да остане за веков и веков на показ на младите кои што тек доаѓаат, бидејќи нашето културно наследство е непроценливо. Потребата е доста минимална, меѓутоа имаше, сега моментално нема. Јас, например, не сакам да се експонираме, и тоа за една убава книга, Народни приказни сказни, отприлико околу 500 страни, 5 години барам од Министерството пари, тие не покажа слух, не пропознаеле, наводно не препознале национален интерес, а во приказните нема ни партија, нема ни држави, ни имиња дури нема. Ќе каже раскажувачот, бил некој цар и мал си син, и син во идел да си го тера късмето, и почнува приказката, ни каде одел, ни во која држава, ни, значи, некои работи треба да се сватат дека таа приказна е никната во Македонија, се очувала во Македонија и зборува за нашиот човек. Јас имам соборно безброј вакви приказни, еве само сказни, кои што лично ги имам записано, сега треба да издадам околу 80-82, а сега на покаси нови сину ќе пребарувајќи преку материјалите, дојдов до нови сознанија дека некои сум ги просто заборавил снимани пред 30 години, така да верувам дека само сказни ќе имам 100, едно 1000 приказни имам и безброј песни, поговорки околу 40.000, од кои што 20 обзнанени сега ќе ги видите, еден дел од нив ќе ви ги покажам. Така да многу ме радува, еве, млади луѓе, мои колеги студенти, вие, медиумите, може да направите многу за афирмација на фолклоро, бидејќи, еве, во Струмица на мене каналот ВИС до сега доста помага во афирмација на фолклоро. Анекдотите, поговорките, еве, некои дори во вид на афоризм ги пласираат. Споделуваат. Меѓутоа, јас тврдам дека секојдневно се раѓаат нови поговорки. Еве, сега една, ќе кажам, многу актуелна, например, со појавувањето на можноста да се земат кредити, брзо збогатување, и луѓето ја губат својата човечност, кога некој е жирант, например, гарант не гарантира за кредито, ова ќе го земе, што е земачо, и останава се на жиранто да плаќа, и имаше поговорка во Струмица, таа ми е објавена дори, ако видиш некој сам да си прави обед со себе, или е гарант, или отпушти од работа. Значи, најнови сознанија што се случуваат во веку, бидејќи народниот творец го прати нашиот народ, нашиот човек во секој поглед. И во односите, и во меѓусебните односи, и во обштеството, и во животот, како живее, како обстанува и така натаму. Идејата за овој настан потекна прво на моја лична иницијатива, меѓутоа кога тоа го споделив со колегите и со студентите, сите покажаа интерес. Од која причина? Причината е многу едноставна, значи студентите го учат предметот народна литература во прва година на катедрата за македонски јазик и книжевност, меѓутоа ретко имаат можност да се соочат со
оние кои што всушност го собрале народното фолклорното богатство и денес ние го имаме во пишана форма, па можеме да го истражуваме. Токму затоа сакав да им ја овозможам таа привилегија, да видат дека и денес постојат современи собирачи, заради тоа што тие ги знаат имињата на Марко Цепенков, на Кузман Шапкарев, на Стефан Верковиќ, на Вук Караджич и така натаму. Но тоа е само во книгите, тоа е само во литературата. А соочувањето со собирач на народно творештво, кој и денес и пркоси на современата технологија и на сето тоа што се случува околу нас, е едно посебно доживување за кое што сакав, со кое што сакав да ги соочам, се со цел да видат дека се уште постојат луѓе кои што го символично кажано го орат теренот и нашата македонска почва и ги ископуваат вредните артефакти кои што нашите предци ги создавале. Иван Котев е посебна појава во македонската фолклористика, тој не само што е собирач, тој е фолклорист, тој е истражувач на фолклорот, посебна појава заради тоа што тој автохтоно ги запишува фолклористичките единици така како што ги слуша, така како што ги прима, така како што информаторот му ги пренесува, не ги видоизменува, не интервенира во нив, значи го пренесува тој жив јазик на нашите предци кој полека умира. Вие во неговите книги, кои што ги има 7 објавено, сега уште 2 треба да излезат од печат, го имате народниот струмички говор и говорот на селата, кој што денес буквално нема живи говорители. Па така, собраното негово дело останува единствениот жив сведок на тоа кој бил јазикот на нашите предци. И мојата идеја е да им пренесеме на генерациите што ги поучуваме, што ги подучуваме, тоа се нашите студенти, да им ја пренесеме онаа мисла дека треба да си го чуваме тоа што е наше, а нашиот македонскиот идентитет и тој историски континуитет што го имаме исклучиво се чита само во зачуваната литература, тоа е народното творештво. Може да кажеш на струмички нешто, ама. Ова се поговорките, мудроста на вековите. Има 17.000 поговорки, има зборови стари, има изрази кои што кога ќе прочита на вистина ќе се потсети на едно убаво добро време кога со такви зборови се служели нашите постари, а поговорките се сите се запишени лично од мене. Значи немам, јас дори се ги чувам личините на кои што ги имам запишувано. Не сум препишал ни од приказките, ни од поговорките, од друг да земам да препишувам. Тоа е.